Сметам дека јавноста треба да знае и се разбира да биде алармирана за една нова вест. Најновата вест, веста на денот е дека Никола Груевски конечно во својот омилен портал потврди дека одамна планирал оставка и дека и во своите говори уште на 15. октомври тој кажал со различни изразни средства дека ќе поднесе и односно размислува да поднесе оставка, но никој не го разбрал. Ние го разбравме тоа и веќе на 12. ноември напишавме, објавивме вест за тоа дека Никола Груевски планира да даде оставка. Неполни два часа по таа вест добивме еден демант, остар демант, кој се разбира како го објавивме исто така, од ВМРО-ДПМН е дека Никола Груевски останува лидер на ВМРО-ДПМН. Меѓутоа, еве, две недели подоцна, од прилика, Никола Груевски конечно признава пред својата партија и пред целата јавност дека планирал да даде оставка и тоа ќе го направи. Тоа е една добра поента која доста добро зборува и за истражувачите во рамките на Цивил Медија, меѓутоа би сакал во име на Цивил, Центар за слобода, Организација за човекови права, да ја алармирам јавноста за една друга поента. А тоа е дека не смееме да се залажуваме со тоа дека Никола Груевски ќе поднесе оставка на челното место на партијата која ја води по долго време. Затоа што Никола Груевски, освен тоа што ќе поднесе оставка, треба да поднесе и одговорност за низа обвиненија кои се документирани и кои се во процес и кои се започнати со специјалното јавно обвинителство. Значи, тоа што тој може би се договорил со некого или со некоја структура, дека ќе даде оставка, а за тоа да добие известни олеснувања, не би смеело да помине во јавноста. Ние очекуваме правда за сите дела и недела кои ги направиле сите кои се огрешиле од законот. Од таму произлегува дека и Никола Груевски треба да одговара за тоа што го направил. Тоа што ќе одговара пред судот на својата партија е една работа, тоа е на крајот на криштата интерна работа на ВМРО-ДПМН. Тоа што го направил во земјата, во државата, на општеството, за тоа треба да се занимава со еден поинаков вид на институции.